remember. Yeah. So that's it. Како каже, ја снима белвицата. Ја снима белвицата, ево зашто ја даде и одма даде. Ево зашто ја снима. Не е лош, ама проблемот е што уште го забрана. Ајде, за. Ајде, назад. Нека оди. Нека оди. Тоа е. Ке даде уште? Предходно белвицата беше многу активна. Тоа е тоа, бе, другар. Не ти е јасно? Само што ти реков.